Драги мои браќа и сестри од иберска фамилија, вака на срце бев свесен ја дека ќе биде атаки, признавам, со право тоа го кажувате дека му летуем, не може до збор човекот да дојде, али имајте на ум дека јас сум, како и сите вие, стајте се на мое место, здрава нога у трв ставав, у огин да у трње се фрлав за да го све ова реализирам и на вас доближам темата да еднаш за секогаш да ја у оквир ставиме и да ја имаме за понатаму да не се повторуваме на сите клучни прашања од првата челна фигура, одговорот да го добиеме. И са ја искрено никаква немав потреба од тоа да си го правам, можев да си свиркам као сите, нека иде восу кукуруз. И са за понатака, здравје Боже, ако има некои вакви пак проекти, ќе пробам да се променам, да се нешто едуцирам на темава, да изменам, да тапацирам, гумирам, да фејкирам, да глумам дека сум Васко Ефтов. Али за сеа, ја по природа сум хиперактивен, ме знаат сите кои седат со мене, на нивни два збора, ја 1000. И кога пишуваме по Месенџер, Вибер, они три збора, ја Ратимир го куцам, го пишувам. За тоа и од лани, после Нова година, прејдов на овој формат да не пишувам на долго, на широко, да зборам на видео, да ви се обраќам, па и тука ја терам, не, крај не ми се наоѓа. Таков сум се, против себе не можам. Са за малце да се мењаме, до 40 ја начукав да се мењам, сега за уште малце живеачка, и тоа не иде сега да биде човек фејк, да не е доследен на своето, на каузата, на карактерот. И сите сме се, си имаме некоја фалинка и мана. Јас сум тој и тој, кога ја влезам у нешто, не знам да прекинам кога ќе ја залајфувам. Е, сега, по риба, кога идеме покрај огинче, па тоа е супер, сите ќутат, слушат, ја раскажем за мечките, за тигрите, за змиите и тоа одговара, све си има свои моменти и време каде е некогаш за добро, некогаш лошо, што и овдека, се третиот и четвртиот делот, кој имавме куса пауза со соговорникот на 1 саат од снимките, ме опомени он дека исто вика, ајде брат, вика, дај до збор да дојда малце, пеки викам, остам се и кренав малце ручно, се воздржав, ќе видите, има мала разлика, ама ме понесе мене адреналин, тема, нигде пред мене немам ни ливче, ни сум запишал нешто тек да водам, ни нешто режија, нити со него седнавме се договараме, брат, вака, така, нити нешто сме она да банираме, да санкционираме, да има ова смее, она не смее, па на крај да сум сечал, да вадам, да кратам, да нешто овде трепнав, не, овде ми се гледа бемката, овде сум лошо наместен. Значи, како е од почеток до крај, додека по емисии, кога гледаме на телевизија, недела ден унапред им дават прашањата, па тој водителот знае како ќе ја води по концепт, завршил новинарство, па ти у студио кога ќе седнат, вика, а од лева страна, малце не ми е убава фацата, сакам ја да ми најдеш место од десна да ме мала камерата. Не знаеш какви бараат, сум зборел со новинари, со водители, захтеви кои идат у студио да ова, па ги шминкаат, ги тапацираат, полираат, гумираат. Ние седнуваме и ракате, такате, такате. Пошто викам, брат, правиме рибарското и муабетот е битен што ќе биде. Не е сега тука да фејкираме, да правиме Дизниленд, а поентата у второ план да ја ставиме. И сега тоа е формат подкаст, рамноправно имаме да збориме и колку ја, толку и он и обратно. Ама па сега не и да не може човекот да збор да дојде од мене ако сме рамноправни. Кога гледам него како ме сослушува, смирен ова, ја кога доаѓам како лудак некој од кафе. Е, па сега таков сум сега, што да правам? Некои ме сакаат зашто сум таков, некои не ме сакаат зашто сум таков. И тоа е убавината, што па ако ме сакаат сите, значи сум некој онаков за никаде, па ме сожалуваат. И пак велам, признавам секоја ваша критика на место е, пеки, ја кога се слушам и да, овој више нека затне муцка, го викнал човекот, не може до збор да дојде. Ми е да, пап, пап, да ме залепам една. Ама, за следно, ветувам, ќе биде. Ова е, значи, браќа, сестри, врска, фамилија, све на спонтан муавет од срце, од душа, изрешетано, ден пред Нова година. Другиот ден, у истото време, пукавме петарди, огномети, славевме Сегучко. Значи, у очи вако, понесени од атмосфера, претходно деновите, Нова година ми е мене месец дена више унапред, ја славам. Значи, концентрација бара, ово, оно, да се уважи све, да се чепнат сите теми, да личи на нешто, да се објасни за сите категории, зашто кај нас знаете како има, да му повтори 100 пати, пак ти вика, а, Дење е надвор темница, ти му викаш: „Абе, искочи со главата, ти видиш ноќе.“ Тој: „Не, не, надвор е дење.“ Значи, такви луѓе имаме, треба му нацрташ. Некој ми вика: „Што го повтараш неговото што ќе каже, па ти пак го објасниш.“ Па кога може они 10 години да ги повтарат истите прашања и да не им се јасни, па знам јас со каква раја си имам работа, дека треба да му раскажеш, да му нацрташ, да имаше вештачка интелигенција, чип у глава да му ставиш, тоа ќе беше најдобро. Да ги има више све внесено кодот, пошто вака џабе ја гледам, слуша ово, она уште прво видео не го ислушал он, а кај е ова, кај е тоа? Чекај бе, дослушај ги. Четири видеа се 2 сати, па извлечи поука, нешто, знаење, направи концепт, кај си грешал, кај си бил у право. Мислам дека опфативме целата и тоа што не е у наш контекст, у наше опфатање и дури и таму све што ве интересираше, чепкав све искрено, све у прво лице, све без лажење, без нешто да се прави, да се фејкира, да се од околу тера. Гледате, сами гледате како тече емисијата, како дуел Амди Бајрами и Бранко Црвенковски. Така да, ви благодарам на сугестијата, на укажаната од ваша страна, пошто вие само за лоши укажувате критики, за добро, еден ќе каже: „Браво, брат, добар беше“, ама кога треба да е за лоша критика, тука сте први да дадете памет. Затоа викам, кој воли, нека изволи. Понатака ја немам комплекс, нити его, нити пова мене нешто ми беше одскочна даска за што? За тамбура свирење. Женски ќе ме сакаат поише. На Fashion TV ова ќе го праќам или ќе го гледаат оние црви што копаат, умирисани у риби, у мрежи, у тамбури. Си правам белја, што се вика, да се ставам на тапет кој стигне сега да ми диктира, да ми каже: „Требаше вака, требаше така, овде, ова, овде, она.“ Бе, не се занесувајте, ајде, рибари сме сите, да не бараме у влакно, у сеното да го бараме, него да се разбереме поентата еднаш која е, што е, глеј, пак од почнав за 2 минути го планирав, осми се. Значи, ви благодарам на конструктивната, позитивна, укажана критика за мое добро, све тоа вие сте го направиле без никаква задња лоша намера, пошто вие сте мои браќа рибари, фамилија. Од сега понатаму, Васил Ефтов, оној Ландов, Мандов, сите ќе ги гледам, прво ќе земам фазон од нив како водат, прават, и после батко ви седне. Добро вечер, драги гледачи. Денеска на дневен ред ја имаме дебатата како се свири тамбура. Така!